drago mi je za jedna današnja takva sredba, zato što to znači rast i razvoj, što ga promovira centralna, ta isto tako i lokalna ta samouprava, za podobri stranske investicije, za investiranje vo sobstvenite domašnje kompanije, ko što život značat posebno za malite i srednje predprijatija. I v ova prilika sakam da go istaknem, da istaknem založbata na Ministarstvo za stranske investicije, zato što potiknuo rast i razvoj na stranskite investicije vo našata država. Sakako potik na našite kompanije lokalni i blagodarnost do Stopanskata komora regionalna na našiot grad, koja što v izminatite godini se griži za sve ono što se slučiva za rast i razvoj na stopanstvo v našiot grad. Се надевам дека тоа и во иднина ќе се случува. И на денешната средба токму ќе биде разговарано за инвестиции на сите локални компании во нашиот град, како да дојдат до странски инвестиции, како да дојдат до домашни инвестиции и се она што е потребно, што го заговара владата од третиот столб за економски раст и развој на малите и средни предпријатија. Јас се надевам дека денешната средба ќе донесе плодна и успешна работа и да им честитам за денешна застреба на гостите од Министерството за странски инвестиции и од Регионалната стопанска комора на Прилеп. Во рамките на пакетот за економски раст на развојот на државата беше донесен законот за поддршка на инвестициите. После тоа беа донесени и правилниците за спроведување на тој закон, така да што е создадена правната рамка за имплементирање на тој пакет кој што ќе значи поддршка на инвестирањето. Токму за тоа денеска сме тука да ги приближиме сите тие услови, поддршки, финансиски поддршки, можности со кои што може да се запознаат компаниите присутни денес. И она што сакам да го нагласам е тоа дека во рамките на финансиските мерки со кои што државата е спремна да даде поддршка не само на странските, туку и на домашните инвеститори, и во тој поглед не прави никаква разлика и тоа ќе се одвива на еден многу транспарентен начин. Сакам да нагласам само неколку сегменти од таа поддршка. Ќе има поддршка во доменот на нови вработувања, во доменот на извозот, ќе има поддршка во доменот на освојување на нови пазари, на воспоставување на технички технолошки развојни центри. И она што сакам да го издвојам во овие мерки е тоа дека посебно внимание може да се задржи на соработката, поддршката за соработка на домашни компании со странските компании како нивни партнери во производствениот циклус на странските инвеститори кои што се веќе етаблирани во државата, а и тие што би доаѓале во иднина. Денеска на овој настан заедно оценивме дека е добро да биде и представник од Фондот за иновации и технолошки развој, токму затоа што составот предпоставуваме дека ќе биде компаниите од мали и средни, како мали и средни предпријатија, и добро е и од аспект на поддршката што ја нуди фондот да бидат презентирани во детали, како и мерките од законот за финансиска поддршка на инвестиции, така и поддршката за мали и средни предпријатија. На тој начин, како една целина, ќе се има можност денеска детално да бидат запознаени компаниите, секако со можност за интерактивна дискусија, за прашања, дополнителни појаснувања на сите тие услови и финансиски поддршки. Регионалната комора Пристопанска комора на Република Македонија на општина Прилеп достоинствено може да се произнесе со фактите дека го застапува интересот на стопанството на општина Прилеп, кој што во последно време може да се произнесе за се поголеми и поголеми достигнувања. Имено во рамките на нашето општество стопанисуваат компании кои што се претежно извозно ориентирани, добро етаблирани и стабилни, учествуваат и партиципираат во целосното стопанство
makedonsko opštenje во нашата држава. На наше огромно задоволство, како подржувачи предисена интересот на нашите членки, можеме да кажеме дека ја подржуваме сите мерки кои што владата со регулатива ги донесе во однос на делот на стимулирање, поготово на инвестициите и предисе стимулирање на извозните компании. И огромно е задоволството кога знаете дека владините институции мерките ги носат заедно и во соработка и во корелација со членовите на комората, со реалниот сектор. Оние кои што се главни учинители на стварањето на додатната вредност. Тука сме ние како комора, како институција, како тело кој што несебично ќе му помогнеме на нашите членки да можат да аплицираат во деловите за субвенциони, деловите онаму каде што имаат можност да аплицираат за субвенционирање и секаково изработка на бизнес план. Се надевам дека за брзо време ќе формираме и работна група која што ќе му помогне на членките несебично да можат да допрат до тие субвенции. Уште наш големо благодарам до Министерството за поддршка на нашите идеи, за реализација и изработка на регулативата и преди се за поддршка на главните учинители во нашето општество, тоа е економијата.